Ми претставува чест да изјавам дека реализираме уште еден капитален проект за Делчево, односно реконструкција на салата во Спомен домот Тасном. Конечно го добива сјајот и култното место на културата во градот Делчево, тоа е салата во Спомен домот Тасном. Реализираме проект во висина од 9,6 милиони денари, кој што е финансиски поддржан од Министерството за култура. Проектот опфаќа повеќе градежни активности и интервенции, од кои што ќе спомнам само неколку. Уште на влезот ќе имаме пристапна рампа за лицата со попреченост, ќе се реконструира подот, ќе се реконструира плафонот, ќе се реконструира електричната инсталација, ќе имаме изградба на простори кои ќе служат за гардеробери, нови простори за машинскиот парк, нови простори за тоалети кои што досега ги немавме и други интервенции со кои што салата би го добила оној сјај вистински кој што го заслужува, за да градот Делчево може да ги одржува настаните предвидени овде. Ова е доказ уште еден за нашата максимална посветеност на работата, каде што чекор по чекор и по приоритети ги решаваме сите наталожени проблеми во изминатите години, доказ за мојата максимална посветеност како градоначалник на работата, доказ за максималната посветеност на мојот тим од општината, со кој што реализиравме огромен број на капитални проекти во Делчево, но не застануваме овде, продолжуваме со уште посилно темпо за да реализираме уште поголем број на капитални проекти, се со цел да го направиме Делчево едно поубаво и попристојно место за живеење за сите наши сограѓани.